Во текот на вчерашниот ден, Оддел за сузбивање на организиран и сериозен криминал, Сектор за криминалистички истраги, Единица за недозволена трговија со дрога, врз основа на спроведена повеќе месечна меѓународна истрага и формирани истражни тимови помеѓу основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, специјалното јавно обвинителство и Одделот за организиран криминал на Република Албанија, спроведе координирана полициска акција, прешто изврши претреси на повеќе локации на подрачјето на Скопје и Прилеп и лиши од слобода 4 лица, и тоа АМ, ДЗ, МЈ и ДЈ, сите од Скопје. Во текот на денешниот ден до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесена е кривична пријава против АМ, ДЗ, МЈ, сите од Скопје, како и против РТ од Прилеп, поради постоење основано сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурсори по член 215 став 3 од Кривичниот законник. Четирите лица се дел од меѓународна организирана криминална група инволвирана во организирање на транспорт на кокаин за земјите од Европската Унија, кои во текот на јуни 2021 година од непознати лица од Албанија набавиле, а потоа и организирале пренесување на 300 пакувања со маса од 324,4 килограми кокаин за Република Италија, со товарно возило ДАВ со приколка со скопски регистарски ознаки, управувано од НА. Имено на 16 јуни 2021 НА на граничниот премин Ќафасан остварил излез од Северна Македонија кон Албанија, при што на царинските управи на двете држави декларирал извоз на легална стока железо со крајна дестинација во Италија. Истиот ден, АМ и РТ одделно на граничен премин Блаце оствариле излез од државата кон Република Косово, а потоа заедно со патничко возило преку граничниот премин Морина Кукс се упатиле кон Албанија. Следниот ден, 17 јуни, ДЗ и МЈ на граничен премин Блаце оствариле излез кон Република Косово, а потоа со патничко возило преку граничен премин Морина Кукс се упатиле кон Република Албанија. Потоа, по предходен договор, на локација во Албанија приколката била одвоена од влекачот управуван од НА, а во просторот кај резервоарите за нафта во влекачот биле ставени 300 пакувања со бруто маса од 324,4 килограми кокаин, набавен од албански државјанин. Потоа приколката повторно била споена со влекачот кој се упатил кон пристаништето Драч со цел стоката да се пренесе во Италија по предходна организација на АМ, РТ, ДЗ и МЈ. На 18 јуни истата година, на граничен премин на пристаништето во Драч, Република Албанија, од страна на службени лица, цариници од Царинската управа на Република Албанија, извршено е скенирање на товарното возило со приколка управувано од НА, при што во влекачот биле забележани сокриените пакувања, пошто бил извршени претреси, биле пронајдени 300 пакувања кокаин со бруто маса од 324,4 килограми. Против НА веќе е поднесена кривична пријава до надлежното специјално јавно обвинителство во Тирана, Република Албанија, за сторено кривично дело поврзано со недозволена трговија со наркотични дроги. Поради ова, на 3 април оваа година, спроведена е полициската акција на повеќе локации на подрачјето на Скопје и Прилеп, а врз основа на издадени наредби извршене претрес кај лицата, при што се пронајдени и одземени повеќе мобилни телефонски апарати, сим картички, патничко возило и документација. При обид да биде лишен од слобода, едно од лицата, РТ, не почитувал полициска наредба и со возило удрил во службено полициско возило, прешто се здобил со тешки телесни повреди и е задржан на болничко лекување.